Почитуван премиер Харадинај, почитувани министри кои што сте денеска со нас, почитувани претставници на медиумите, дозволете прво да го изразам моето лично задоволство за посетата на соседно пријателско Косово. Се работи за две земји соседи кои што навистина немаат отворени прашања, а имаат само обврска да ја унапредат добрата соработка која што постои во моментот. Убеден сум дека постојат одлични перспективи на унапредување на соработката помеѓу нашите две земји. Можете да преведувате за да. Të nderuar përfaqësues të mediave, i nderuar kryeministër Haradinaj, të nderuar ministra, jemi këtu që të takohemi së bashku për të vazhduar avancimin e marrëdhënieve mes dy shteteve tona. Јас сум првиот премиер на Македонија што го посетува Косово и сум среќен поради тоа. Денеска ќе имаме посета и со претседателот на Собранието на Косово и со претседателот на државата, господинот Хашим Тачи. Sot pata pra një vizitë, një takim të parë me kryeministrin, do takohem edhe me kryetarin e Kuvendit, me kryetarin e shtetit gjithashtu, zotin Hashim Thaçi. Денеска имавме прилика да разговараме за перспективи кои што се обврска на двете земји. Разговаравме за брзата изградба на автопатското решение Скопје-Блаце, кое што треба да се обиде да го стигне тоа што значи инвестиција од Приштина до граничниот премин со Македонија. Разговаравме за брзото отварање на граничниот премин Белановце-Станичиќ, кое што исто така многу важно за унапредувањето на севкупната комуникација помеѓу граѓаните на двете земји. Sot folëm këtu për detyrime dhe për projektet e përbashkëta për avancimin e komunikimit mes dy shteteve tona, folëm për rrugën, për autostradën që lidh Prishtinën me Maqedoninë, me kalimin kufitar Han i Elezit, folëm gjithashtu edhe për hapjen e kalimit kufitar të ri Bellanoc, në Bellanoc, që gjithë kjo do të avancojë komunikimin dhe shkëmbimin mes dy shteteve tona. Со Република Косово имаме потпишано 19 билатерални договори и 16 други документи. Во моментот се подготвуваат за потпишување нови 21 договор и спогодби помеѓу двете земји и сето тоа е во интерес на граѓаните од двете земји. Me Kosovën kemi nënshkruar 19 marrëveshje dypalëshe, 16 dokumenta të tjerë, në pritje janë edhe 20 marrëveshje për t'u firmosur dhe gjithë kjo në interes të qytetarëve të shteteve tona. Се работи за две земји кои што имаат исти аспирации, а тоа е полноправно членство во НАТО и во Европската Унија, и си ветивме меѓусебна поддршка во нашите евроинтеграциски процеси, да си помагаме заради тоа што гледаме дека иднината на Западниот Балкан, на сите земји е во Европската Унија. Ne jemi dy shtete që ndajmë aspirata të njëjta për anëtarësimin në BE dhe në NATO dhe i premtuam njëri tjetrit se do të mbështesim, do të japim shtetet tona mbështetje të ndërsjellë, sepse e ardhmja e gjithë Ballkanit Perëndimor është në NATO dhe në BE. Навистина, во тој правец, апсолутно ја искористивме приликата да овозможиме да се пофалиме со концептот на едно општество за сите, кој што го градиме во Македонија, убедени дека здружени во мултиетничка Македонија, навистина ќе придонесеме за подобар економски живот на сите граѓани во нашата земја. Në këtë drejtim, e shfrytëzuam mundësinë për të riafirmuar konceptin e një shoqërie për të gjithë, për Maqedoninë, sepse mendojmë se vetëm së bashku me të gjithë në Maqedoni do të mund të ndërtojmë një shoqëri për të ardhmen. Разговаравме за унапредување на економската соработка. Во моментот имаме трговска размена од 160 милиони евра. Верувам дека таа може да ја помине бројката и од 200 милиони евра. Тоа ќе значи секако подобра благосостојба на граѓаните од двете земји. Јас се надевам дека ќе се отворат можности и на увоз на лигнит во иднина за нашите енергетски капацитети во Македонија, точно од Косово, за да може да ја избалансираме и таа трговска размена помеѓу двете земји. Aktualisht shkëmbimi ekonomik mes dy vendeve arrin në numrin 160 milion euro. Shpresojmë se do t'i kalojmë 200 milion euro në këtë drejtim. Gjithashtu diskutuam edhe rreth rritjes së importit të thëngjillit nga Kosova në Maqedoni, me çka do të ndihmohet pra industria në Maqedoni dhe do të arrihet një baraspeshë në këtë drejtim. Во тоа име сакам да ги искористам објективите на камерите, да испратам директна порака до граѓаните и на Република Македонија и на Република Косово, Се работи за две пријателски земји, ве поканувам да ја унапредите соработката, комуникацијата на секое можно ниво, и во областа на културата, и во областа на образованието, и во областа на спортот, и во областа на сите други аспекти на животот, но посебна порака и до бизнисмените од двете земји. Навистина постојат големи сериозни потенцијали за заработка, за профит на бизнис компаниите, за меѓусебно инвестирање и во Македонија и во Косово, за отварање на нови работни места, пред се за младите луѓе од двете земји, заради тоа што на крајот пријателството мораме да го потврдиме со унапредување на соработката на граѓанско и на бизнис ниво помеѓу двата наши народи. Shfrytëzoj tani edhe praninë e mediave që t'u dërgoj një mesazh si qytetarëve të Kosovës ashtu edhe të Maqedonisë për të vazhduar komunikimin e ndërsjellë dhe bashkëpunimin në të gjitha sferat, në fushën e kulturës, arsimit, sportit dhe të gjitha të tjerat, gjithashtu një mesazh edhe afariste për të shfrytëzuar potencialin e dy shteteve për të fituar profit, për përfitime të tjera, për investime, sepse mendojmë se vetëm në këtë mënyrë do të përforcohet edhe gjendja ekonomike edhe bashkëpunimi mes dy shteteve. Ја искористив на крајот и приликата да го поканам премиерот Харадинај идната година, почетокот, да ја посети Македонија и да одржиме дури заедничка влада помеѓу Република Македонија и Република Косово, каде што секако ќе ги завршиме и потпишеме сите овие договори кои што двете земји ги подготвуваат. Gjithashtu shfrytëzova edhe mundësinë që në fillim të vitit të ardhshëm ta ftoj zotin Haradinaj në Maqedoni, në vizitë në Maqedoni dhe gjithashtu edhe për organizimin e një seance të përbashkët qeveritare, ku do ta shfrytëzojmë mundësinë për të firmosur edhe marrëveshjet e mbetura. Благодарам, останувам на располагање за прашања. Faleminderit, nëse keni pyetje, jam në dispozicionin tuaj. Pyetje media, sot. Владата на Република Косово беше почестена со посетата на премиерот на Република Македонија, господинот Заев. Vizitën e kryeministrit të Republikës së Maqedonisë, zotit Zoran и делегацијата од Република Македонија. Kabinetit qeveritar që e ka shoqëruar kryeministrin. Се работи за една многу значајна посета. Република Македонија и Република Косово се соседи. Jemi fqinj. Тие делат заедничка судбина, да речеме, тука во регионот, исто така делат и заедничка европска перспектива. Тука сме за да си ви помогнеме, за да помогнеме односите и соработката да се унапредат и повеќе. Ние имаме добри односи, меѓутоа сакаме и понатаму да ги унапредиме и двете влади во иднина ќе соработуваат во интерес на граѓаните. Do të kemi rastin të finalizojmë në të ardhmen edhe në takime të përbashkëta të dy qeverive, pra të И оваа посета и оваа средба е во таа насока. Господин премиер, благодарам на вашата Vendeve tona. Zoti kryeministër, ju faleminderit shumë, ishte nder që ju kishim, faleminderit.